Само половина час дневно родителите им посветуваат квалитетно време на своите деца, покажуваат неофицијалните статистики на Детската амбасада Меѓаши. Оттаму потенцираат дека во трката со време и пари родителите ги запоставуваат децата, не обрнувајќи им доволно внимание, а тоа влијае врз нивниот развој и однесување. Родителите многу често забораваат кои ќе дојдат, вклучувајќи ме и мене и сите ние кои сме родители, да влеземе од една во друга ситуација. Значи, ние кога доаѓаме дома се уште не сме растоварени од она што не што ни е секојдневна обврска, работна задача, дилеми, потешкоти и многу тешко влегуваме од дома, од работа дома и тој контакт со детето да биде стартна позиција за да можеме веќе да знаеме дека сме дома и дека треба да посветиме внимание на детето дома и да разговараме. Нервозата и секојдневниот стрес кај некои родители завршува со тепање на нивните деца, но физичкото насилство е злоупотреба, а не казна, велат од Меѓаши. Многу е важно децата да се научат да ги препознаат знаците на насилство на кои може би се изложени тие или нивните врсници во нивната околина. Во текот на нашата работа ние постојано забележуваме дека децата може би не се толку многу охрабрени да се јавуваат и да ги пријавуваат случаите токму поради неукоста. Комуникација со децата недостасува и во градинките и во училиштата. Во Македонија се уште се обрнува внимание само на наставната, а не и на воспитната компонента. Важно е само да се предаде лекцијата. И кога ќе настане проблем, ги носат децата кај психологот и педагогот како казнена мерка, не како превентивна мерка. И ако наставничката даде фокус само на наставната компонента и не се разговара со децата, повторно имаме проблем кој ќе им обезбеди целосно внимание на нашите деца. Ако не во градинка, ако не училиште, ако не дома, тогаш каде? Од Меѓаши денеска промовираа три водачи за одговорно родителство и против телесно казнување. Освен тоа, поднесува иницијатива за формирање на така наречен Национален совет на родители, со што родителите би се вклучиле во јавните институции и активно би соработувале со локалната самоуправа, се со цел да се активираат повеќе во донесувањето на одредени одлуки поврзани со нивните деца.